Елпида Караманди, како народен херој на Југославија, е прогласена на 11 октомври 1951-та. Нејзината смрт е опеана во познатата народна песна «Таму ле мајко близу Битола», напишана од Айри Демировски. Инспирирани од нејзината храброст и желба за слобода, таа да учествува во НОП, како смела девојка, е доволен мотив за инспирација за траен уметнички белег, никогаш да не се заборават хероите од тоа време, па ликовното изразување преку формата мурал повторно го прикажа нашите две уметнички од Битола, Ленче Јагоридовска и Диана Колонџоска. Муралот се наоѓа пред самиот влез на основното училиште Елпида Караманди во Битола, како естетски брош «Свет на дворот» во ова училиште. Предходно Колонџоска и Јагоридовска го насликаа муралот посветен на ликот на еден од најмаркантните современи македонски сликари Борислав Трајковски.